Локалната самоуправа ги зголемува градежните активности со почетокот на градежната сезона. Градоначалникот потврди дека планираат да реализираат доста од предвидените проекти во програмата за градежно земјиште. Деновиве повеќе се работи надвор од градот, се реализираат проекти за уредување на брегот на езерото Младост, се поставува водоводна линија кон село Чалошево и се уредуваат улици во Иванковци. Наскоро ќе започне реконструкција и во Велес. Одиме на улицата Родна Ива, односно околу Костурница. Тој си од район ќе офадиме 5 улици, ќе правиме од декада на ромите повторно во местната заедница Богдан Каракостев, потоа се семињаме во другата страна на градот, односно ќе имаме на Богдан Приличков, одиме на Игманска, одиме Роса Плавева и за да завршиме на крајот Павел Шатев и Наце Димов во населбата Керамидна. Во меѓувреме општината прави подготовки за најголемиот инфраструктурен проект кој годинава сакаат да го реализираат, изградба на затворен градски пазар. Во финална фаза е изработка на деталниот урбанистички план за тоа подрачје, пошто ќе следуваат и конкретни активности. Изградба на објектот се очекува на есен. Почињаме и у септември, онака како што ветивме со 10-тиот проект, од последниот проект од 10-те големи проекти, со средувањето на градскиот пазар. Согласно одлуката донесена на Советот на Обштината во 2016-та, планирано е да се потрошат скоро 3 милиони евра во програмата за уредување на градежно земјиште. Истекува рокот за поднесување даночна пријава. 15. март е крајниот термин во кој сите, освен плата и пензија, имали друг приход, се должни да поднесат извештај. Оваа обврска ја имаат оние кои заработиле пари преку игра на среќа со добивки над 5000 денари, регрес за годишен одмор, авторски права, ќирии. Од Управата за јавни приходи вчера изјавија оти очекуваат до затворањето на шалтерите да пристигнат околу 400.000 даночни пријави. 1530 граѓани ја искористиле можноста да поднесат својата годишна даночна пријава по електронски пат преку системот Е-даноци. Ги повикуваме сите оние граѓани кои што не извршиле се уште својата обврска, тоа да го направат, значи, денеска и во текот на утрешниот ден. Во регионалната канцеларија во Велес и денеска доаѓаа граѓани кои поднесуваа годишна даночна пријава. Немаше метеш, а при пополнувањето на пријавите, граѓаните добиваа помош од стручните служби. Поднесувањето даночна пријава за остварен дополнителен приход е законска обврска. Граѓаните кои нема да поднесат годишна даночна пријава ќе бидат казнети. Неисполнувањето на оваа обврска ќе ги чини од 100 до 200 евра во денарска противредност. Освен казна за оние кои нема да пријават, предвидени се и казни за граѓаните кои нецелосно ги пријавиле приходите. При обработка на пријавите се контролира сумата што ја пријавиле граѓаните и извештаите од исплатувачите на приходите. Центарот за развој на Вардарскиот Плански регион ги советува производителите на храна како да го подобрат квалитетот и безбедноста. Професори од Технолошко-техничкиот факултет одржаа предавање за здрава и безбедна храна. Досегашните истражувања покажале оти во Македонија се произведува безбедна храна, но проблем представуваат увозните продукти. Нашите податоци укажуваат дека Македонија конзумира квалитетна храна. Бидејќи македонското тло се уште не е толку загадено како што имаме земји во кои што процентот на токсични елементи или пак на пестициди е на многу високо ниво, Македонија се уште може да се пофали со здрава храна, меѓутоа не можеме да гарантираме за увезената храна. Бидејќи како што покажуваат самите податоци, се контролира храната од тип на хемиска, биолошка и физичка безбедност, меѓутоа генетски модифицираната храна се уште не се контролира. Тоа е со знак прашалник. Студенти, професори, представници на бизнис секторот учествуваа на работилницата со која треба да се зголеми безбедноста на храната. Од Центарот за развој на Вардарскиот Плански регион велат дека на овој начин ќе се зголеми свесноста за потребата од консумирање на храна произведена според сите еколошки стандарди.
Овој настан е организиран во рамките на проектот Бизнес Центар во скоп на Вардарскиот планински регион. Овој е трет настан што се организира во Општина Велес. Првите два настани имаа за цел да ги запознаат бизнисмените со актуелните мерки за вработување од агенцијата за вработување. Дополнително, вториот настан беа повикани представници од агенцијата за иновација, е третиот настан го организираме во соработка, како што кажав, со овој факултет. Од Технолошко-техничкиот факултет велат дека во нивните студиски програми се нудат низообразовни профили кои овозможуваат едукација за зголемување на стандардите за производство на храна. Очекуваат дека иновациите за модерно производство во иднина ќе најдат примена и во индустријските капацитети. Уште еден голем успех за ултрамаратонецот Трајче Михов. На трката на 12 часа која се одржа во Белград кај Ада Циганлија, тој го освои првото место. Успеа да претрча 131,5 километар, што е само за 1,5 помалку од неговиот рекорд кој е воедно и рекорд на патеката. Велешанецот беше за околу 20 километри пред конкурентите, вкупно 21 маратонец од Србија, Црнагора, Босна и Херцеговина, Словенија и Австрија. Во телефонски разговор, Михов ни потврди дека е задоволен од настапот, вели дека истршал во рамки на своите можности. Силниот ветер кој што на најизложената делница дувал во гради, може би го спречил да постигне уште подобар резултат. Инаку ултрамаратонот во Белград се одржа по 7 пат. Ова за Михов е четврто учество и трета победа. Фудбалскиот клуб Борец денеска испрати реакција до раководството на третата фудбалска лига. Велешани се незадоволни од условите во кои го одиграа над преварот од 13-тото коло против екипата на Превалец на теренот во истоимената градска населба. Од Борец сметаа дека средбата воопшто не требало да биде одиграна, затоа што на теренот имало премногу вода. Сепак официјалните лица, делегатот и контролорот, одлучили дека нема услови за одложување. Сепак се тоа фудбалери, играчи на два клуба и мислам дека треба да играат према прописите на ФФМ. Овде не беа застапени прописите на ФФМ. Наша реакција на представникот на клубот на ФК Борец 1919 дека не е во ред игралиштето со толку голема површина на вода, била кажано дека не може над преварот да се одигра. Јас реагирав до третата фудбалска лига, кај што пишав допис. Денеска преседателот ми кажа дека ќе биде разгледано нашето барање, да видиме што понатака ќе следи. Од Борец сметаа дека надпреварот треба да се одигра повторно, иако е многу малку веројатно дека тоа може да се случи. Го посочија теренот во Велес како една од можните локации за тоа. Па ние би сакали да се преигра надпреварот во нормални услови или фудбалскиот клуб ФК Превалец да си даде, како што го задолжува федерација, втор термин за играње кога се неповолни условите. Тоа значи нормален. Кога се нормални, а кога се водени и калдиви, ќе си дојде, имаме прекрасно наше игралиште. Значи пре тука, може да рече у Битолу, Битола ќе одиме. Тој е домаќин, може да рече градско, градско ќе одиме. По лошите услови на теренот, но и во фери спортска атмосфера помеѓу играчите, екипата на Превале се снајде подобро и го победи Борец со 2:1.